Речи си 12.000 газди оставиле без плата скоро 45.000 вработени за февруари и март годинава, од кои само 32.000 се во март. Брифираше директорката на Управата за јавни приходи Сања Лукаревска на денешниот брифинг со новинарите. За дел, работодавците поднеле образци за пресметка на плата која што не ја исплатиле, а за дел, до Управата за јавни приходи воопшто не биле поднесени соодветни документи за пресметка на плата. Во февруари образци за пресметка на плата не доставиле 5136 работодавци за 7565 вработени лица, а во март 5716 работодавци за 11612 вработени лица. Во лепезата на фирмите, односно газдите кои ги оставиле своите вработени без приходи, ги има речиси од сите сектори, а дел од нив се повторуваат. Денешните инспектори во јануари и март годинава ја посетиле и популярната скопска улица Пластичарска. Кај дел од субјектите кои беа под лупа на денешните инспектори, констатирани се неправилности, не издавале фискална сметка и не воделе евиденција на прометот, а се соочили со 15-дневна забрана за вршење дејност. Од почетокот на годината направени се контроли на Пластичарска во два наврати. Во првата акција од страна на УЈП на Пластичарска беа спроведени контроли по закон за регистрирање на готовински плаќања во вкупно 30 објекти. Кај 28 контроли се констатирани неправилности согласни законот. Во втората контрола која е извршена кај 37 објекти, од нив кај 25 контроли се констатирани неправилности согласни законот за регистрирање на готовински плаќања. Контроли имало и кај 33 златари од Тетово, Гостивар, Кичево и Битола, а кај 18 од нив имало огромни разлики во непријавениот промет кои се движеле и до речиси 3000 евра. Надлежноста за одземање на нелегалниот запленет накид е кај пазарната инспекција, брифираа даночниците. Контроли биле направени и во клиники, поликлиники и здравствени домови. Спроведени беа и контроли во клиники, поликлиники и здравствени домови. Од вкупно 13 контроли во ЗРГП, од нив кај 4 поликлиники се констатирани неправилности. Од 19 контроли кај универзитетски клиники, по ЗРГП, од нив кај 4 клиники се констатирани неправилности. Инаку, Управата за јавни приходи вчера направила попис на стоката кај двајца увозници на Кванташки пазар, при што е констатирано дека една компанија немала соодветно сметководство. Од почетокот на годинава до денес се извршени 1522 контроли и кај 720 субјекти се констатирани неправилности во однос на неиздавање на фискални сметки и непоседување фискален апарат.